Јас, Горанчо Костевски, кандидат за градоначалник на Општина Берово, од партијата Родина Македонија. Мојата позиција на овие избори е дека преспанскиот договор е штетен за Малешевијата и Македонија. Јас, како македонец, со големо чувство на патриотизам, сакам да ја исправам оваа неправда. Ако ја добијам довербата на граѓаните од Општина Берово, ќе го поништам преспанскиот договор и истиот ден ќе ги сменам написите каде што пишува Северна. Затоа, на 17-ти, гласај за бројот 17. Да живее Македонија! Да го вратиме суверенизмот во Македонија. На 17 и заокружи 17. Родина Македонија.